Ние не можеме да седиме на намаз до крај, се брзиме, ајде кога ќе заврши тоџата, догата, нон стоп, пу, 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 пу. Не се. Селам алейкум, опа, опа, бисмилlah, надвор. Добро, бе, седи малце, мелеците да довет за тебе. Додека си ти во меджлис, во џамија, кога даваш селам, тебе довет мелеците да Allah субхану ва теала ти опрости гревоите. Ама ние побрзо, надвор. Прави го зикрот на место. Субханаллах, алхамдулилах, Аллаху акбар. А? Кој го вели овој зикр по 33 пати и на крај го заврши со ла илахе иллаллах вахдеху ла шерика леху, лехул мулку ва лехул хамду ва хуве ала кулли шејин кадир, му се опростат гревоите и да се колку пената од морето. Што те стави? Што те стави од молењето на мелеците? Што те бркат? Знаеш кој што те бркат? Они што имаш направено надвор. Гревоите. Тие те бркаат. Одма излези. Излези, зашто ти опрости Аллах. Се плаши шејтанот, да ти опрости Аллах, стани бе, стани, стани бе, стани, стани, работа, овој ќе те вика, телефонот ти звони.